2 милиони евра Боки 13 во почетокот на минатата година барал и од штипскиот бизнисмен Зора Митревски, собственик на познатата винарија Езимит. Фамозниот Боки најправин се распрашувал, а парите потоа ги барал од Сашо Бошков, познат штипски адвокат, партнер, но и кум на Митревски. Бошков денес се појави во судницата во својство на сведок. Буки 13 најправи ме праша дали го познавам Зоран Митревски. Откако му одговори потврдно, ми рече дека против него има повеќе предмети во САО и дека работата може да се заврши. По ова, тој на телефон разговараше со соговорник жена за која јас предпоставувам која беше. Откако разговорот заврши, тој ми потврди дека предметите може да се решат позитивно, но дека Митревски ќе треба да плати 2 милиони евра. Предлогот на Боки 13, Бошков го пренел на Митревски, кој пак него како адвокат го консултирал што да прави. Му предложив пари да не дава, туку случајот да го пријави во обвинителството, а мојот клиент така и постапи. Од овие причини и јас како сведок сум денес во судницата, изјави Бошков. Ова во главно исказот на сведокот Сашо Бошков на денешниот распит во случајот Рекет, но исказ пред судот даде и Митревски. Овој случај ми нанесе огромна лична и професионална штета во и надвор од државата. Мојата компанија 29 години работи успешно и сигурно знам дека зад мене нема ништо незаконско. Во случајот Поштенска банка сум инволвиран непотребно, а со пораката од Боки бев докрај разочаран и деморализиран. Јас верував во СЈО и мислев дека Боки ја злоупотребува Катица Јанева, но веројатно злоупотребениот бил Боки 13, изјави Штипскиот бизнисмен. Димитровски се тврди дека Боки 13 уценувал уште најмалку двајца бизнисмени од источниот регион, а меѓу нив најексплуатирано беше името на бившиот кочански градоначалник Радко Димитров, кој пак уште на почетокот се изјасни дека пари за рекет не му биле барани.